Во моментално, искрено, највише приходи ми носи инфлуенсерството. После тоа ќе кажам дека мејкап артист, а на последно место е, за жал, професорската работа. Значи, таа највише ја сакаш, шом ја работиш со најмал бенефит. Да, иако да. Таа ја сакам затоа што цел живот некако сум била опкружена со музика и некако мојот карактер се идентификува некако. Таму се наоѓам, па можам да кажам дека цел живот го имам поминато во таа зграда каде што работам, нижо музичко, средно, факултет, значи таму сум, не знам, до 5-годишна возраст само не сум била таму. Така да тоа ми е некако како втор дом и стварно сум некако емотивно поврзана со таа професија, но другите работи кои ги работам, пример мејкапот, исто како Бојан, можам по 10 сати да шминкам и апсолутно да заборавам и на време, и да заборавам да јадам, и да пијам, и да не осетам умор. Е, па после тоа можеби ќе се осетам уморна, меѓутоа, кога си онака цврсто ориентиран врз некоја цел, значи, светот не постои.